Форд се пофали дека е произведен 40 милионитиот примерок од Ф серијата пикапи. Оваа бројка го става повеќедеценискиот американски бестселер на второ место на листата најпродавани светски возила, пред Голф и зад Корола. Неговата приказна започна пред 75 години, кога дебитираше првата генерација. Таа беше развиена после Втората светска војна, имајќи ги предвид потребите на луѓето и компаниите. Понудата наменета за секого по нешто се состоеше од осум модели поделени низ различни тежински категории. Овој пикап беше толку популарен што Форд го произведуваше во 16 свои фабрики низ Северна Америка. Оттогаш наваму сѐ е историја, додека иднината ќе се препушти на неговата електрична варијанта F-150 Lightning. Пазарното лансирање е закажано за септември, а досега за неа Форд има собрано преку 200.000 нарачки.